Со положување свежо цвеќе пред меморијалниот центар Асном од страна на владината делегација предводена од премиерот Зоран Заев, започна чествувањето на 74 годишнината од првото заседание на Асном. Ова е денот кога се оствари вековната желба на јунаците на Крушевската и Линденската епопеја и на храбрите борци од МОП, кажа премиерот Заев во своето обраќање. Во нашите гени, ние сите ги носиме кодовите на нашите предходници. Во тие кодови ги носиме збрани вредностите на кои се повикуваме и на кои ја градиме иднината. Тој континуитет на вредности е карактеристика на модерните европски држави. Од таа низа на големи историски настани денеска славиме 115 години од славната Крушевска и Линденска епопеја и 74 години од создавањето на Народна република Македонија. Додека траеше говорот на премиерот, активисти од партијата Левица извиркуваа во знак на револт против членството на Македонија во НАТО. Расположени со скара од најмлади до најстари, голема река народ беше собрана во Пелинце. Граѓаните со пораки за сплотеност и мир го чествуваа празникот. Тоа оставило длабоки траги во мојата свест и подсвест и останува како мил ден, пријатен ден, не само за мене, него за мојата фамилија, за моите внучиња, за моите деца. За овој празник и за овој македонски народ, ова е нешто свето. И треба сите да го почитуваме ова и да знаеме да го цениме и до сега и од сега натам. Кој значење е овоја дека 44-то е основа на Македонија. Тоа е Прокопчински порано било, сега дека се одржава. И ово е исто пренесено дека како што е било за време Југославија. Да се чуваат историските достигнувања на Македонија, мир сегде во светот, како и кај нас и во светот нормално. Пејки традиционални македонски песни, како и химната, Ород Вардар официјално го отвори музичкиот дел од манифестацијата. Свој настап имаше ансамблот Танец, како и културно-уметничкото друштво Емин Дураку, кои изведоа сплет од албански песни и ора. На 2 август 1944-та, на првото заседание на Асном донесени се неколку важни одлуки, меѓу кои Илинден е прогласен за државен и народен празник. Донесено е решение со кое македонскиот јазик е службен јазик на Демократска Македонија.